Добар ден. Поздрав до сите присутни на ова собрание. Нашата тема, изготвена во Геохидроконсалтинг Скопје, гласи хидрогеолошка функција на застапените литолошки единици и можен прилив на подземни води во рудник Крстов дол, општина Крива Паланка. Од особена важност за едно наоѓалиште, како на неметалични, така и на металични минерални сировини, покрај останатото се и хидрогеолошките истражувања и испитувања, односно дефинирање на хидрогеолошката проблематика. Ова е значајно како кај наоѓалиштата со површинска експлоатација, така и кај наоѓалиштето кај кои се планира или пак изведува подземна експлоатација, како што е случајот со наоѓалиштето на Антимон Крстов дол, кај Крива Паланка. Во оваа тема детално се проучени и опишани неколку поглавја кои се однесуваат на хидрогеолошката проблематика кај наоѓалиштата на минерални сировини, како што рековме во нашиот случај Крстов дол. Анализирани се поими од областа на полиметаличното наоѓалиште и негова можна експлоатација, хидрогеолошка класификација на наоѓалиштето, услови на воднетост на наоѓалиштето, прогноза на прилив на вода во рударските простории и методи на нивно проучување и одводнување. Накратко ќе кажеме за применетите методи на истражување. Методите на хидрогеолошките истражувања на наоѓалишта на неметалични минерални суровини вообичаено се состојат од теренски и лабораториски и се разбира кабинетски работи, каде што резултатите се презентирани во одредени извештаи, елаборати и друг документационен материјал. Хидрогеолошкото картирање представува основен метод на проспекција со помош на која се откриваат одредени водни појави, а како водни појави се површински, постојани или повремени водни текови, извори и така натаму, како и водни објекти, доколку постојат копани или дупчени бунари, водни акумулации и слично. Со теренското хидрогеолошко картирање се собираат и информации за хидрогеолошката функција на застапените литолошки членови, начинот на појавување, степенот на испуканоста, тоа е исто доста важна проблематика, типот на порозност на карпестите маси и други податоци. Освен ова, со теренските услови се врши проценка и мерење на количините, тоест издашноста или капацитетот на протокот на површинските води, капацитетот на води кои се дренираат преку изворите, pH вредноста, температурата на водата, а се земат и примероци од подземните и површинските води. Тоа е доста значајно поради дефинирање на физичко-хемиските карактеристики на водата. Ово е добро да се направи пред отпочнување на експлоатација или отварање на одреден рудник. Квалитетот, односно хидрохемискиот тип на подземните води се многу значајни, многу битни, како што сакаме да ја зачуваме животната средина, исто така сакаме и подземните води со рударењето, со експлоатација на металичните минерални сировини да не ги загадиме. Тоа е и основната цел. Опис на рудниот реон Луке Крстов дол. На ова картичката се гледа точно местоположбата на антимоновото наоѓалиште Крстов дол, кое е на оддалеченост околу 20 на километри северно од градот Крива Паланка. Тоа точно се наоѓа во близина на границата со соседна Република Србија или доста близко до тробењето Македонија, Србија, Бугарија. Од Крстов дол кон север продолжува, тоа е еден руден реон, Луке Караманица, познат руден реон, каде што во соседна Србија
рудникот Караманица со одредени прекини работи во повеќе децении. Нашиот рудник на Антимон, Крстов дол, има работено со одредени прекини до некаде 1990 година. Експлоатирана е само една рудна жица по долината на Крстовска река. Магматските и овде магматската контрола има важна улога на создавање на оруднувањето. Терцијарниот магматизам е представен со бројни субвулкански и вулкански дајкови на места силови со различни димензии, кои се интрудирани главно во кристалинитетот, односно кристалистите шкрилци на српско-македонската маса. Структурната контрола е многу слична со истата во рудниот реон Саса-Тораница. Тоа се всушност раседни структури со ориентација главно север-северозапад, југ-југоисток и пад на рудните жици кон североисток со стрм до субвертикален пад некаде од 60 до 80 степени паде нагол. Можеме тука да кажеме и одредена разлика, например рудниот реон Луке Крстов дол во однос на Сасо-Тораница. Тука со досегашните проучувања што ги имаме направено, немаме констатирано постоење на графитични шкрилци циполини. Сепак тоа е поповолна средина за одложување на рудната компонента, како што е случајот во Саса и Тораница. Може би и од тие причини, тоа е главната причина што овој руден реон или овие наоѓалишта се во нешто подредена улога во однос на Саса и Тораница. Тука оруднувањето, како што рековме, е строго по рудни жици, каде што дебелината не поминува 1,5 м, се движи од 0,5 до 1,5 м, ретко и повеќе од 1,5 м. Наоѓалиштето Крстов дол припаѓа во група на хидротермални нискотемпературни наоѓалишта. Од кон северо-запад од Крстов дол, како што рековме, е наоѓалиштето Луке. Таму преовладуваат, оловно-цинкова бакарна минерализација, додека, нешто повисоко температурна, додека кон Крстов дол бакар, олово, цинк, сребро, злато се во бакар, олово, цинк, сребро се во подредена улога, додека главната рудна компонента представува антимонот. Накратко да кажеме за геолошките услови и потенцијалност. За потенцијалноста нешто повеќе рековме, сега да кажеме и за геолошката градба. Генерално гледано, основата на теренот на рудниот реон Луке Караманица ја представуваат рифеј-камбриските шкрилци или така наречени зелени шкрилци. Тие се со хетероген состав, па таму имаме врз основа на минералошкиот состав издвојување на повеќе вариетети на шкрилци, како што се епидотско-хлоридски, кварц-хлорид епидотски, кварцно-серицитски, серицитско-хлоридски, албитизирани шкрилци, исто така кои среќават покрај Лучка река најмногу, а се јавуваат и одредени подсврсти, покомпактни карпи, како што се метабазити, односно албитизирани шкрилци и амфиболити и амфиболитски шкрилци. Во крајниот ова со жолтата боја, над рифеј-камбриските зелени шкрилци распространети сте еоценски седименти. Тоа е еоценски флиш, каде се јавуваат песочници, конгломерати, глинци, меѓутоа има присуство и на пирокластичен вулкански материјал, што укажува дека пред завршување на еоценот започнува вулканската активност на овој дел. И на крајот до самиот граничен премен се јавуваат и вулканите. Од младиот неоген вулканизам се јавуваат, доминираат кварцлатитите,
меѓутоа се јавуваат и дацити и андезити. Хидрогеолошка функција на застапените литолошки единици. Тука имаме прикажано две слики. На десната страна се гледат еоценските седименти, на левата страна тоа е текот на Лучка река. Значи, според хидрогеолошката функција, сите застапени литолошки единици може да се групират во три групи. Карпи со интергрануларна порозност, карпи со пукнатински тип на порозност и условно безводни карпи. Во групата на карпи со интергрануларна порозност, тоа се алувијалните седименти на поголеми речни текови. Тоа е Лучка река и Крстовска река. Одма треба да нагласиме дека тие се од локално значење, од проста причина што во Крстовска река тоа е ипак горен тек на реката, кај што водите се брзи, акумулативната моќ е многу ослабната и многу е тешко да се очекува таложење на алувијално песокливо чакалисти седименти. Има, можеби, во Лучка река нешто повеќе, меѓутоа и таму алувијално чакалисто песокливи седименти, меѓутоа и таму моќноста не надминува 5-6 метри. Едино таму може да се очекува збиен тип на издани со интергрануларна порозност и слободно ниво на подземната вода. Најзастапени се карпите со пукнатинска порозност. Тоа се шкрилците и мораме да ги нагласиме тука и еоценските седименти, затоа што и тие се цврсто сврзани с каменети седименти, песочниците, глинците, што поодговара да се сврстат во карпи со пукнатинска, отколку со интергрануларна порозност. Единствено може во конгломератите, базалните конгломерати, каде што има глиновито сврзиво, и таму може да се формира збиен тип на издан. Условно безводни карпи, тоа е комплексот на вулканити, туфови, кварцлатити, дацити, андезити со сложени структури на порозност. Оводнатост на наоѓалиштето. И ова е исто значајно поглавје, што за рудниците треба да му се обрати посебно внимание. А под оводнатост се подразбират сите појави кои доведуваат до формирање на прилив на руднички води во рударските простори или во целина, или пак на некои делови, нивни делови. Зголемен прилив на рудничка вода, освен што може да влие на експлоатацијата на минералната соровина, евентуално може да направи и поплавување на работилиштата, оштетување на рудната меканизација и опрема во рудникот, влијае и на подземниот транспорт на рудата, успорување на експлоатацијата, намалување на стабилноста на кровинските делови на рудничките простори, губитоци, па дури и губитоци на руда и така натаму. Рудникот Крстов дол представува, како што реков, межичен тип, каде оруднувањето е по раседни зони со правец на протегање север-запад југоисток и коса падна на сопет кон североисток. По тие структури се очекува и главниот прилив на подземни води. Значи, мора да кажеме дека во суштина тие литолошки членови се хидрогеолошки изолатор, кај што тешко се очекува на циркулација и акумулација на подземни води. Меѓутоа, по пукнатините и по раседните зони сепак има услови за формирање на подземен издан. Тоа е докажано и со одредени истражно-експлоатациони бунари кои се изведени на тој дел. Еве на наредната слика се гледа, тоа веројатно за некој друг подекс-повекс, кај што ги имаме повеќе хидрогеолошки параметри, затоа што баш овие истражувања, ова што е тука предвидено, сега се истражува на Крстов дол. Веќе имаме направено 2 истражно-експлоатациони бунари. Еве тоа е сега сликата од можеби пред 15-20 дена, кај што да речеме едниот е изведен до длабина од 80 метри во еоценските седименти и
има помала издашност до околу 0,5 литри во секунда, меѓутоа другиот бунар на контактот помеѓу еоценските седименти и шкрилците, кај што добивме со помала длабочина околу 1 литар во секунда. Благодарам. Може. Имате ли некои првични информации за резервите на рудо Крстов дом? Од јас знам, тоа е некој стар рудник кој што има работено, па има прекинато. Да. Значи, ние сега сигурно сте запознаени дека проектот за сега овие дополнителни геолошки истражувања, хидрогеолошки, инженерско-геолошки е изготвен, направен, поминат на ревизија и сета постоечка стара документација од наша страна е проучена. Значи, имаме податоци, да речеме, за тие резерви некаде околу 200.000 тони, да речеме, тие некои утврдени резерви од 1984 година. Врз основа на тој елаборат и тие 10 години рудникот работел. Значи, таму има 3 подкопи, еден на тој главниот на 1024, значи 1024 метри, 1084 и 1122. Значи има 3 подкопи од каде е експлоатирана руда. Сега се планира, значи, со овие дополнителни истражувања со некаде преку 15-16.000 метри да се издупчат, да добиеме нови резерви, затоа што ова рудна жица главна, значи треба и во длабина да се истражи испод хоризонт 1024, да добиеме нови резерви и да се продолжи кон североисток и кон северозапад и кон југоисток, кон местото Слатина и кон Станков поток. Затоа што тие рудни жици, како што реков, тие се и по 10 км долги, тие продолжуваат и на кај Самар, Плавило и продолжуваат и во Пролесие во Србија. Така да очекуваме и со овој 1024 има посиромашна руда, податоци за посиромашна руда, да речеме една друга рудна жица, меѓутоа таа па воопшто не е истражена. И сега имаме предвидено неколку така контролни или истражни допнатини да видиме што таму се случува, да можеме. Не верувам јас дека е само една рудна жица, затоа што во Луке, Самар има регистрирано 10 рудни жици, меѓусебно приближно паралелни. За која намена ви се првите допнатини? Првите, да. Реализација на проектот. Да, убаво. Битно да се каже. Убаво прашање, да. За која намена се допнат првите допнатини? Да. Баш што тие две допнатини отпочнаа целиот тој процес околу тој проект. Многу убаво прашање. Со ова прашање ќе се вратам пак на воведниот дел. Значајот на хидрогеолошките истражувања. Значи, хидрогеолошките истражувања не се значени само ние да докажеме дали рудникот нема вода. Проблеми е ако нема тој руден реон вода. Значи, ние со овие и уште една и две најмалку ќе изведеме, значи, да ја користиме водата за понатамошните истражувања. Значи, 20 км ние сме далеку од Крива Паланка, нема и од каде да се однесе вода таму. Една работа. Друга работа, поминавме преку 20 извори. Ниту еден извор нема повеќе од 100 мл во секунда. Значи, сите извори да ги собереме, и тоа го правев, добив само преку 2 литри во секунда. Сите извори, ама тие сите се каптирани за локалното население, таму не смееме да чепнеме. Така да ние сега добивме околу литро и пол во секунда и планираме уште литро и пол, 2, да можат 2-3 машини континуирано да се работат. Цикличен процес, за да не трошите дополнителни количини вода. Точно, а истите ќе ги искористиме и за хидрогеолошката проблематика, значи за докажување. Затоа што, како што реков, да не се повторувам, многу е битно ние од стартот да знаеме квалитетот, хемизмот, хидрохемискиот тип на подземните води. Затоа што после со рударењето, нормално режимот се нарушува, мора да имаме контрола над тоа.
Повели.